Компанијата Алекс Треко е меѓу 200-те најуспешни во државата. За наредната година крои крупни планови и инвестициски зафати, при тоа не заборавајќи на општествената одговорност. На атрактивната локација во Калиманова глава, покрај веќе постоечките стамбени згради, ќе се гради уште една за заокружување на комплексот. Но тоа што Алекс 3 ја прави поразлична од другите компании е изградбата на парк со многу содржини за децата, како и за возрасни, кои тука ќе можат да уживаат во игри, рекреација и одмор. Се работи за инвестиција од 500.000 евра, кој откако ќе биде целосно завршена, паркот кој е на државно земјиште ќе и биде донирано, односно преотстапено на општината која ќе се грижи за негово одржување. Во моментот на локацијата се работи на ископ на над 7000 кубици земја, потоа тампонирање на површината и инсталирање на содржините. Паралелно се работи на изведба на јавни паркинг места со бетон плочки и поставување соодветна ограда. Инаку во паркот е планирано да бидат засадени повеќе од 100 зимзелени дрвја, да се изгради украсна фонтана, да се постават детски играчки, клупи, како и друга парковна опрема. Инвеститорот најавува дека овој простор ќе биде еден од најубавите во градот.